таму сведок беше и Зоран Заев. Тој кажа дека сте лице без храброст. Да, јас му понудив да го демантирам. Зошто не прифати? Зошто не прифати? Еве, на пример, ја тоа ќе го направев и нека си го одлежам, барем да знам зошто лежам. Јас, пазите, кој речник е на еден премиер, па човек кој ја води државата. Мада он има многу глупости поголеми кажани од тоа, али тој нема храброст како што нема коса. Зоран, ти имаш глупост колку што имаш коса. Ти имаш неелоквентност колку што имаш коса. Ти немаш вокабулар на дете од 12 години. Ти си премиер и ти на мене на тој начин ми се обраќаш. И како сакаш да ти се обратам? И, пази, не беше он прекорен за тоа. Јас бев прекорен. Да, Добрила Кацарска кажа да не се заканувате. Јас сум за... Не, јас само на навредата одговорив со навреда. Тоа не е закана. Јас побарав можност. Не му се заканив, ќе видиш ти надвор кога ќе излезеш, ја ова ќе ти направам. Не, дај ми прилика да видиш дали немам храброст.